Здраво, деца. Добре дојдовте во првата од серијата видео лекции кои што од сега ќе ги поставам на Digital School заради настанатата ситуација. Завршиме со вториот дел од C++. Сега треба да почнеме со последниот дел, а тоа се структурите за избор. Да ве потсетам дека материјалот од учебникот го имате во електронска форма и поставени е на Digital School во секоја тема посебно одделени. Така да денеска ќе зборуваме за споредбени и логички изрази. Ако се потсетите, уште на почетокот кога зборувавме за алгоритми, рековме дека има три типови на алгоритмски структури: редоследна, разгранета и циклична. Овие структури кои што сега ќе ги учиме спаѓаат во разгранетите структури, односно во делот каде што во програмите каде што можно е да имаме разгранување на алгоритмот на повеќе гранки, што програмата може да проложи по една од гранките, а некоја гранка во која што има некои наредби да биде прескокната. Тоа разгранување секогаш зависи од точноста на некој споредбен или логички израз кој што се проверува. Доколку исказот е точен, програмата ќе проложи по гранката која што е определена со точност на исказот, доколку исказот не е точен, програмата продолжува по спротивната гранка. За таа цел денеска мора да треба да ги научиме споредбените изрази, какви вредности тие даваат. Кога зборувавме за елементите на C++, кажавме дека постојат математички, споредбени и логички оператори. Еве овде пример за споредбените оператори. Значи, ги имаме тука сите споредбени оператори, помало, поголемо, помало, еднакво, поголемо, еднакво, еднакво и нееднакво. Ве потсетам дека еднаквото во споредбените изрази се користи со двоен знак на еднакво, за разлика од единечниот знак кој што фактички представуваше оператор за доделување на вредности на променливи. Знакот за нееднакво е означен со извичник еднакво. Кај сите овие двојни знаци и во учебникот е напишано дека помеѓу нив не сме да има празно место. Во C++ вредноста на некој споредбен израз може да биде единица или нула. Значи нема трето. Затоа што исказот може да биде точен или не. Доколку исказот е точен, неговата вредност е единица, доколку исказот не е точен, тогаш неговата вредност е нула. Еве, има неколку примери во учебникот. Првиот пример е точен дефинитивно, затоа што 7 е поголемо или еднакво на 5. Кога имате двојни изрази, двојни знаци, исказот е точен и за едниот и за другиот знак. Значи исказот би бил точен и кога е поголемо од 5 и кога е еднакво на 5. Истото важи во вториот случај, исказот би бил точен и кога е помало од 3 и кога е еднакво на 3, но во случајов овде не точен затоа што левиот дел е еднаков на 11. Освен вакви споредбени изрази со вредности на константи, најчесто ние ќе имаме комбинирани искази во кои што ќе имаме вредности на променливи, кои што се споредуваат со други променливи или пак со некоја вредност на некоја константа. Еве овде некој пример во кој што имаме три променливи А, Б и С со вредности 2, 3 и 6. И ако ги погледнеме на првиот пример, и во првиот пример А исказот кажува дека е А еднакво на 5. Неговата целокупна вредност ќе биде 0, затоа што 2 не е еднакво на 5. Во вториот случај имаме исказ каде што А по Б тврдиме дека е поголемо или еднакво на С. Ако замениме за А и Б добиваме 6, С е исто така 6, заради тоа што имаме двоен знак во кој што викаме поголемо или еднакво. И реков точен би бил исказот и кога е поголемо и кога е еднакво, во случајов е еднакво и затоа е исказот точен. Во третиот случај имаме Б плюс 4 да е поголемо од А по С. Во случајот тоа не е точно. Еве ќе отворам истиот овој пример внесен во програмски код. Значи променливите А, Б и С се декларирани како целобројни. Мора да декларираме една логичка променлива во која што ќе се внесува вредноста на споредбениот израз. Таа го добива овој истиот израз од примерот од учебникот во овој програмски ред. Значи вредноста на исказот Б плюс 4 поголемо од А по С
ја доделуваме на променливата d. Променливата d е логичка променлива, што значи може да има вредност само единица или нула. Ке има единица доколку исказот кој што го добива е точен, ке има вредност нула доколку вредноста на исказот кој што го добива не е точен. Во случајов не би требало да е точен, меѓутоа ќе провериме, ќе ја преведеме и извршиме програмата, еве забележуваме дека резултатот од програмата е нула. Значи целиот исказ кој што го проверивме не е точен. Да се вратиме назад. Има некој пример во учебникот, ние нешто слично веќе покажавме. Сега да зборниме нешто за логичките, за сложените логички изрази. Каже уште кога зборувавме за оператори, освен споредбени, ги спомнавме и логичките оператори. Има 3 такви. Операторот негација, тоа е извичникот. Во математиката го означувавме вака. Потоа ова е логичко и или конјункција, се пишува со двоен знак, тој се вика ampersand или and, и на тастатурата се наоѓа кај бројот 7. И операторот за дисјункција, тоа е двојна вертикална цртичка. Вертикалната цртичка се наоѓа кај косата цртичка некаде под backspace или лево од backspace, зависи од тастатурата. Сега овие таблици кои што ги има тука би требало да ги знаете, затоа што годинава учевте математичка логика во првото полугодие. Таму учевте повеќе, но значи овде ќе ви не бидат доволни само конјункција, дисјункција и негација. Кај негацијата е јасно. Затоа што едноставно кога е негирана вредноста на променливата, имаме спротивна вредност. Така да ако вредноста на променливата била 0, негова незината негација е единица, или ако вредноста на променливата била единица, незината негација е 0. Кај конјункција. Затоа што имаме тука логичко и. Кога зборуваме, воопшто кога во разговорите го користиме и, се претпоставува дека тоа е сврзник кој што ги поврзува двете страни. Значи, како да ги запамтите овие? За да биде исказот точен, треба двете негови страни да бидат точни. Затоа што викаме и. За забележувате точен исказот само кога и P и Q се единици. Доколку една од вредностите е неточна или е 0, тогаш конјункцијата е 0. Кај дисјункцијата пак е обратно, затоа што зборуваме или доволно е само една од вредностите да биде точна, за да и дисјункцијата биде точна. Значи, дисјункцијата е точна секогаш кога имаме барем една единица. Неточна е само кога и двете се нули. Ево овде некакви примери. Јас ќе ви зададам домашна задача во врска со овие примери, само да еве да објасниме некои од овие примери. Например, првиот пример, како да ги решавате овие примери. Јас обично, доколку имавме нормална табла за пишување, тоа ќе го објаснев постепено. Значи, прво, резултатот од ова што е во заградава, 1,0, тоа можеме да го најдеме овде, во оваа табела. Забележуваме дека резултатот е 0. Значи, од кога ќе имаме 0, па доколку повлечиме 0 заедно со ова конјункција, дисјункција од ова 0, затоа конечната вредност е 0. Сите останати примери можеме да ги провериме. Еве, например, ќе се обидам еве тука да го запишем овој примерот. Значи имаме негација во која што имаме исказ дека 3 е еднакво на 3. Требаше двојно еднакво, ќе извините, ајде тука ќе го сместиме. И од тука имаме потоа дисјункција 2 поголемо од 7. Значи прво ова заградиве. Ова е точен исказ, затоа што 3 е еднакво на 3. Ова исказ 2 поголемо од 7 не е точен.
Сега внимавајте, оваа негација се наоѓа сосем пред заградите, што значи треба ние се внатре да решиме, па дури потоа тоа да се негира. Сега ова единица или оваа нула, ако погледнеме ваму, табелите, значи тоа е единица. И сега целиот изказ во заградава е точен, меѓутоа сето тоа е негирано. Па оваа негација со оваа нула, со оваа единица фактички дава вредност нула. Значи тоа е крајната вредност, еве тоа е резултат на овај логички израз. Приклучувајте се почесто на Digital School. Таму ќе бидат објавувани видео лекциите, ќе има простор во коментари во кои што ќе може да пишувате нешто доколку не ви е јасно. А од утре ќе почнеме и со задавање на задачи кои што ќе треба да ги решите и да ги праќате повторно на платформата Digital School. Толку за денес, очекувајте наредната лекција утре. Поздрав!